Со низа свечености Струмица одбележува 71 година од ослободувањето од фашистичкиот окупатор. Централната свеченост се одржа пред споменикот на револуцијата во градскиот парк. За значењето на денешниот ден зборуваше градоначалникот Заев, кој истакна дека 11 септември е јазол кој цврсто ги поврзува минатото, сегашноста и иднината. Денешниот ден, како и сите други денови во годината, ќе донесе убави, не толку убави, лоши вести. Така било, така е, така ќе остане и во иднина, како и секој ден. Дај Боже сите денешни вести да се убави. Но најубавата вест за сите нас струмичани гласи вака. Денес е 11 септември, Струмица е слободна 71 година. Има ли поубаво нешто од сознанието дека градот во кој си роден и во кој живееш, градот во кој си растел, градот на твоето вчера, денес и утре, и градот кој го сакаш неизмерно многу, одбележува 71 година од својата прва слободарска мугра? Без малку 26.000 такви мугри се родиле во овој град, без малку 26.000 слободарски сонца ја огреале Струмица од оној 11 септември 1944 година, па се до денот денешен. И годинава, традиционално во чест на денешниот историски ден за Струмица, во алејата на младите во градскиот парк беше засадено дрвцето на другарувањето. Во чест на жртвите за слободата пред споменикот на револуцијата, свежо цвеќе положија градоначалникот Заев и претставници на Советот на општина Струмица, претставници на борците, на политичките партии и јавни институции.